¿Cómo ves? Ya, lo vivo, es para ti. Penal. Pero si yo. Ya, ya. Чист. Пицку, матер! Што ти е? Што ти е? Го фати ве. Губи се. Тука, еве ги, тука, гле. Такви. Исти. Тука. По кепо гол може ли? Може ли по кепо гол? Ей! Не го фати бе, пе. Кај тука ме се сопна по тоа. Што ја фати? Леле, идо! Абе, але мам не е уцо, они имаат за дигање да се. А? Далеко ми е. Леле! Хајде, пати! Ей! Чист. Чист. Ја. Леле. Леле. Паки! Оу! Не, ама сега по три дигам исто од сите. Дали е могуче? Шо одевам, не гледам подлога кај топката. Ајде. О, пак. Мол? Да. Браво. Во. Ей. Не, не. Нема пенал. La. Sudia. Ivona. Bravo. И 4 од 4. Хајде. Еј, сега се исковаме. Свада. Кој е Гигита? Паки, тука дај ми овој скока Педро. Tira, porta Adri, attenzione. Parte la rincorsa, tiro. E gol, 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 e gol. L'imperatore! Stava a izraduvaj se, be. Ajde, ajde. 5 od 5, a? Bure, 6 od 5.